почитуван министер Бочварски, почитуван директор ЕЈУПИ, почитувани пратеници, почитуван градоначалник, почитувани присутни, почитувани медиуми и пред се почитувани граѓани. Еден од нашите врвни приоритети како влада е интересот и потребата на граѓаните да се на прво место. Една од тие потреби е и потребата за модерни, ефикасни и удобни патишта кои на нашите граѓани ќе им го скратат времето на патување и ќе им овозможат неколкократни придобивки. Затоа сме денес тука на делницата Длабочица-Чатал, која е дел од експресниот пат Ранковце-Крива Паланка, со која се заокружува и надополнува патната мрежа од трансевропскиот коридор 8. Тука сме да ја поздравиме динамиката на изведба на градежните работи на оваа делница, која е дел од коридорот 8, чија доизградба заедно со коридорот 10D е најголемиот инфраструктурен проект во нашата држава досега. Изградбата на експресниот пат Ранковце-Крива Паланка е во должина од 24,5 км и е вреден 62,5 милиони евра, средства обезбедени преку Светската банка. Со изградбата на патната делница ќе се скрати времето на патување, а граѓаните ќе патуваат побезбедно, покомфорно и непречено по нови модерни делници. Очекувам реализацијата на оваа делница да се заврши во очекуваниот рок до средината на следната година, по можности поскоро, со цел нашите граѓани да можат час поскоро да ги уживаат придобивките на една модерна патна инфраструктура кои ги уживаат и сите други европски граѓани. Со нашето доаѓање овде на увид на изведбата и реализацијата на патниот правец Крива Паланка Длабочица-Страцин како дел од меѓународниот коридор 8, сакаме да испратиме порака дека обезбедувањето на модерни патишта, градени според европски стандарди, е нашиот приоритет број 1 во остварувањето на нашата стратешка цел, а тоа е побрзо патно поврзување на државата со регионот и светот и нејзино претворање во современа инфраструктурна, инвестициска и економска крстосница. Изведбата на делниците кои се дел од коридорот 8 ќе има далекосежни придобивки за нашите граѓани, бидејќи ќе ја поврзат нашата држава со пристаништето во Варна на исток и пристаништето во Драч на запад. Успехот во остварувањето на оваа цел за нас како влада ќе биде успех за Северна Македонија, која на овој начин ќе добие на цена како просперитетна и стабилна држава, привлечна за странските инвеститори. На тој начин, повеќе кратно ќе помогне на нашата држава во обезбедувањето на нови работни места и отворањето на нови компании кои ќе бидат конкурентни на светските пазари. И не е само тоа, бидејќи меѓународното поврзување на нашата држава многократно ќе го зголеми и обртот во сите други сектори, како туризмот, угостителството, производството на храна и генерално ќе се стимулира растот на економијата и порастот на работните места. Светската економска и енергетска криза не стави на искушение како и многу други држави, но не поколеба да ги реализираме она што го имавме зацртано. Само во последните 3 години во услови на здравствена, економска и енергетска криза вредноста на капиталните инвестиции изнесува 1,1 милијарда евра. Изградени и рехабилитирани се 44 експресни, магистрални и регионални патишта. Од 2017 до 2022 година вложени се преку 1 милијарда евра за изградба и рехабилитација на патишта. Иако во услови на криза, сепак Северна Македонија лани имаше рекордна реализација на капиталните инвестиции од 465 милиони евра, што е за 60% повеќе од инвестициите во 2014 година. Започна изградбата и на железничката пруга од коридорот 8, инвестиција вредна преку 600 милиони евра. За прв пат ја поврзуваме нашата држава со запад и со исток, како на дополнување на патната инфраструктура која што ја имаме на коридорот север-југ. Вложуваме огромни инвестиции и ги потврдуваме нашите добрососедски политики кои се врвот на нашата агенда на патот кон евроинтеграциите. Вложуваме во сигурни, модерни и безбедни патишта, затоа што се грижиме за нашите граѓани, нашата држава и нејзиното позиционирање на светската транспортна рута. Посакувам успешна работа на изведувачите, на проектантите, на компанијата Надзор и побрза реализација на оваа делница, со чија изведба ќе овозможиме подобар, поквалитетен живот на сите граѓани и поуспешна работа на компаниите од овој регион. Ви благодарам.